По 70 години од формирањето во карбинската населба Нов Караорман конечно се поставува канализација. Ние со овој проект аплициравме во 2018 година во Транспорт и врски, преку средствата се обезбедени преку Европска инвестициона банка во висина од 14 милиона и 300 илјади денари. Деновиве е распишан тендер, конечно очекуваме во наредните 15-тина дена да Министерството избере и изведувач и во текот до крајот на месец септември да отпочнат и градежните работи. Населбата постои од 1948 година и е градена за тогашните бегалци од Егејска Македонија, но сите услови за живот досега не беа обезбедени. Со тек на времето многу неопходни работи се направија, а сега се решава и проблемот со канализацијата. Мислам дека ќе се реши. Тука наоколу некои немат уште ни вециња, ни мициња. Мислам дека ќе се реши. Убаво ќе биде, добро ќе биде за сите. Нема во овака позади септички јами имаме, има миризба. Сакам овај проблем да се реши, да си има канализација тука, да си може вода да си тече, онака не бива. Убаво е, како не е убаво? Ние смо начекале теката, што? Убавото не може да биде друго, освен убаво. Се што е потребно за живеењето е тоа. Доколку се биде како што треба, со работа треба да се заврши во првите неколку месеци од наредната година. Јас се надевам дека веќе на пролет овие луѓе, како и другите луѓе во општина Карбинци, ќе добијат квалитетно зафаќање, одведување и прочистување на отпадните води од домаќинствата. Се работи, значи, за канализационен систем со прочистителна станица за околу 150 еквивалент жители во село Нов Караорман. И прочистителната станица ќе биде во непосредна близина на река Брегалница, од каде што прочистената вода ќе истекува во самата река Брегалница во реципиентот. Во канализација во Нов Караорман со пречистителна станица ќе се инвестираат 14,3 милиони денари. Средствата се обезбедени преку Европска инвестициона банка.